Во Струмица се уште нема ниту еден пријавен случај на сезонски грип. За разлика од лани ова време, кога градот беше на врвот во државата со најголем број регистрирани случаи на сезонски грип. Над 170 беше бројката која што ја потврди Центарот за јавно здравје. Овој пат матичните немаат пријавено ниту еден случај. Моменталната слика за сезонскиот грип за инфлуенцата, ќе кажам дека е нула. Се уште од матичните лекари немаме пријавено ниту една пријава за инфлуенца. Зошто е тоа така, може само да предпоставуваме, еве, моје мислење, едни од мерките кои што ги даваме за инфлуенцата, па макар и за коронавирусот, се тие. Користењето на заштитна маска, одржувањето на физичка дистанца, на социјална дистанца, избегнување седење во затворени простори. Сепак, од Центарот за јавно здравје велат дека ова не е реална бројка, бидејќи има пациенти кои што се лекуваат во домашни услови. Периодот е таков како што е веќе зима, период на проклади, на настинки, на риновируси, на очекуваната и секоја година познатата инфлуенца, па и коронавирус. Што се сомневам дека тоа е реалната бројка, бидејќи поголем дел од населението и сами дома се лекуваат, доколку не им се влоши состојбата, тие не бараат лекарска помош. Во Струмица во моментов и состојбата со коронавирусот е нормализирана. Во поширокиот струмички регион има околу 600 активни случаи на COVID-19.